88% od izlazenite glasači vopštinite od istočni od region ili 41.847 glasači se izjasnile pozitivno i dale podrška za dogovor od Sogracije i Vlesvo EU i NATO. Protiv glasale 5.073 ovdešnji žiteli. Po opštini dobijenite rezultati se sledni. Voberovo zaglasale 3.622, a 408 bile protiv. Vovinica 3.629 bile za, a 375 protiv. Delčevo je so 4.527 glasovi za i 570 protiv. Zrnovci 439 za i 62 protiv. Karbinci 926 za i 63 protiv. Kočani 8.778 za i 1.122 protiv. Makedonska Kamenica su 1.502 glasa za i 263 protiv. Pehčevo 1.299 za i 155 protiv. Probištip 3.444 za i 525 protiv. Čišinovo-Obleševo je su 1.297 glasovi za i 213 protiv. I Štip su 12.384 za i 1.317 protiv. Ukupno od 152.438 zapisani glasači u opštini te od istočni od region glasale 46.920, što predstavuva 28%. Najgolema izlaznost ima Voberovo 36%, dodeka je najmala Vozrnovci samo 19%, što je vojedno i najmala izlaznost Vodržava, Taponije, Vojilinden i Novoselo koji se 16%. Opšta ocenka na site koji beja vključeni u izborni od procese deka včerašnji od den pomina vo mirna i demokratska atmosfera. Kako tako, fušte včera go proglasije i členovite na izbiračkite komisiji. Evo vo red, nema nikakvi problemi, sve si teče kao što treba. A glasanjeto se odviva vo najdobar red, nema nikakvi problemi. Mirno. Се ево најдобар ред, немаме проблеми, немаме неправилности, се како што треба. Ден по изборите, политичарите излегоа со првите коментари. Граѓаните се тие кои што одлучуваат во каква држава сакаме да живееме и резултатите следуваат врз основа на тоа што избираат нашите граѓани на нашата држава. Пресконференција одржа и политичката партија СДСМ. Вчера и Штип и Македонија покажаа дека сакаат да одат напред. Сакаа да се дел од европското и евроатланското семејство на силни држави. Вчера покажавме дека заслужуваме да сме дел од семејството на европските држави и народи. Граѓаните гласаат достоинствено и слободно. Секој граѓанин што гласаше донесе своја одлука по собствено убедување. Референдумот е највисока демократска алатка на која одлучуваат тие кои излегуваат да гласаат. Гласот даден на референдумот е конечен, а волята на граѓаните е неприкословена и мора да биде почитувана од сите. Во демократијата, одлуките се носат со гласање. За ВМРО-ДПМН е пак вчерашниот ден е потврда за тоа дека народот си ја зачува државата. Дека штетниот капитулански договор нема подржка кај граѓаните и кај жителите на општина Штип, покажа и вчерашните резултати, кои што кажуваат дека само 12.300 граѓани гласачи на општина Штип гласале за овој договор, а останатите 29.000 жители гласачи на општина Штип не го подржуваат овој штетен капитулански договор. А никој не смее да тргува со собствената држава и со националните чувства. Тоа впрочем практично го покажа вчера македонскиот народ. Се надеваме дека ова ќе биде една порака која што актуелната власт ќе ја почитува волјата на нашиот македонски народ. Инаку вчера премиерот Заев истакна дека сега на ред се пратениците, но доколку не се обезбеди двотретинско мнозинство во парламентот, ќе се оди на предвремени избори.